немаат право да бараат за себе во државата специјален статус на поштедени или над, да речеме, над законска. Да. Значи, ние сме полнолетни, одговорни луѓе и прифаќаме да бидеме дел од јавната сцена. Според тоа, не сме така и да бидеме така. Поготово, бидејќи темата ви беше упатена, нели, до Горан Михајловски да се бойкотира председателот на државата, јас морам да ти кажам дека историски, да, во периоди имало пета колона. Значи, не е тоа измислица политичка, него со реален ангажман, па вклучително и новинари. Во Македонија, еден од таквите беше таткото на Богомил Дюзел, кој работеше за окупаторската, нели, влада, креирана во Втора светска војна од страна на фашистичка Бугарија. Значи, да, сакам да бидеме прецизни во исказот, за да не правиме после шпекулативна програма или, да речеме, дебата. Значи, новинарите имаат свој дел од одговорност и имаат и треба да очекуваат обштествена критика, без оглед од каде, кога се вклучуваат кампањски во баш во кампањата за промена, за стварење на амбиент за промена на државното име, иако мнозинството од истите тие новинари и од истите тие медиуми 15 години од кога се случува овој спор, со ниједна реченица, со ниједен збор, со ниједен меѓу простор, освен Горан Михајловски, кој на почетокот се залагаше и прифаќаше, или немаше проблем со тоа да смениме име во како се викаше, во Централна Вардарска република. Да, значи ниеден, вклучително ни ти, ни јас, ни он, ни Геровски, ни сите тие што сега ја водеа оваа кампања, не, со ниеден збор не ја критикуваат двојната формула. И ако се сеќаваш, 2000-та година во Македонија стигна првиот грчки премиер Симитис, разговараше со нашиот Георгиевски во Александар Палас за, не е за војна, за Северна Македонија. Горашче речивме, тогашниот премиер, сите, вклучително и вие. Значи, кога сега наеднаш пред Букурешт почна кампања дека Никола Груевски е предавник затоа што се согласил да го смени името, и во исто време е тврдоглав затоа што не ке да го смени името, а ја водеа новинари, значи ние, не може сега да вика дека се жртва на поделба на предавници и, не знам, патриоти, на пето коло нашине. Не, ке си ја примат обштествената казна за хаосот кој го свесно го проектира. Нема неодговорни на оваа сцена. А како што судиме, како што даваме... Сите да дуваме во истиот рот, дека како да бидеме патриоти на браникот на државата? Ке кажете, ке објасните, ке имаше простор. Две години дебата, ни еднаш не викнавте да кажете, видете, ние може да сгрешивме, ние што ја подржувавме двојната формула, сега имаме објаснување зашто. Не, се отиде, вие, како што викате, дека вие сте били, јас сум, нели, од другата страна, како што вие викате дека сте жртви на харанга, добро, еве политичка харанга, јас ке ви кажам што зборевте вие за нас. Македоноиди, како се вика, квази патриоти, затуцани, антиевропејци, ти, нели, евроскептици дури. Значи, тоа што ќе го пласирате како одговорен субјект, значи темата ни е, нели, лустрација, но ова е вовет, треба да знаете дека од другата страна ќе добиете и одговор. Не ви личи сега како бузле со овај, како се вика, со лонгета да шетате скршено прсте. Значи, возрасен човек кога задава удар, треба да биде свесен дека и ќе му биде вратено. Значи, вие исто така мнозинството од овој народ го навредувавте со тоа што само од ден у ден
форсиравте кампања за промена на име. Иако неодговорноста јас не ја гледам толку во тоа. Колку со тебе посебно го разговарав тоа, дали сте свесни какви импликации на терен би настанале од таква една шокова состојба? Само еден момент, јас се согласувам со тоа. Тоа се вика одговорност за јавно искажан збор. Со делот критиките автохтоно базирани на некаква наша адреса, да кажем. И сега само уште ова да завршам, се извинувам. Значи, фино е тоа да блокирате политичари, јас се согласувам, ако тоа го правите принципиелно со сите, кога ќе пролупаат или кога ќе направат некој скандалозен потез. Меѓутоа, само едно ќе ве подсетам, оваа емисија да си ја памтиме, за да можеме да си вадиме после цитати. Судењето во ХАГ ќе почне за некое време. Ембаргото на информации ќе падне. Што ќе правиме, ако на вистина дел од аргументацијата што ќе ја вади против Република Македонија бидат искази новинарски? Дали, пак зборуваме во светлото на темата. Значи, не знам ја дали некој е платен за тоа и не навлегувам, но кога се лобира за нешто, треба да се биде спремен и да се понесе одговорност. Не може да се замени после оваа тема со некоја друга. Ние сме изложени затоа што со нас логично транзицијата ќе заврши. Значи, ние мора да се проведеме, како што и секој сегмент реформи се прават во судство, во образование, во култура, во сегмент. Не може новинарството да остане надвор од тоа. Ние сме дел од тој процес, бидејќи ние учествувавме, не си одредивме улога. Дали ќе бидеме професионални новинари или учесници во политичкиот процес, значи субјекти политички, сега ќе ја плаќаме цената како и сите други. Имам ја последно мало прашање за тебе, ама тоа вака како аспект на општиот твој критички обсек. Христо, имаш ли ти нова тема? Има што да се зборува, меѓутоа јас во суштина не ја разбрав Мирка на кога зборува ние и вие на што мисли. Значи... Поделба, нели има патриоти? А, вака, општо земјаме. Чекуваме патриоти да, да. И идеме пета колона. Точно е, значи, јас сум од таа генерација на транзицијски новинар, значи од тоа едно партиско новинарство, работам во Нова Македонија, дојдовме до некој пазарно и можеме да ги видиме разликите. Точно е, пета колона имаш и се пишуваше во раните 90-ти години, пета колона. Но сега дојдовме во ситуација да се глодаме меѓу себе највулгарно. А и ќе се глодаме, и ќе се глодаме. Нормално. А сега кој ја фрли коската? Значи прашањето е кој и зошто ја фрли коската, колку што те разбрав, и зошто во овој момент? Па јас мислам дека очигледно дека притисокот кон политиката, значи кон врвот на политиката расте, неслучајно дојдоа една серија премиери и министри во Македонија и неслучајно сега се појавија овие шпионски афери, лустрација и така натаму. Сега се појави лустрација и ти мислиш дека е тоа намерно? Ја така го врзувам. Мислам дека сега со растењето на... Лустрацијата требаше да се случи во 90-тите. Јас 93-та година ја покренав лустрацијата во Пулс. Моето уредништво, Слободан Петрович, Васил Мицковски, Звездан Георгиевски, Небојша Јаконов, Јагода Михајловска, Мирче Томовски, Сашо Ордановски, ние отворивме и почнав да објавувам до трето продолжение. Дојдовме, 168 имиња имавме. Нас не спречи политичкиот врв и притисокот од Нова Македонија, затоа што има и новинари кои треба се... Вратим во вторија дел на темата. Значи, не е ова дека е сега намерно. Христо готвори прашањето што јас сакам да го поставам тука. Ако ние, нас не подели, ние се поделивме на предавници, патриоти, на лобисти, проет, контра и така натаму, евроскептици, про НАТО и патриоти, како го